Цели 10 месеци 25-годишна мајка на две деца е врзана за кревет. Ирена Танчева до лани била здрава млада жена која што со сопругот растеле две деца и очекувале трето. Тоа утро на 27 април, носејќи ги двете деца на градинка од Самоилово кон Ново Село, за да избегне директен судир со несовесен возач кој претекнувал, таа излетала од патот. Не можам да станам, сѐ сам неподвижна, лежам у лежачка состојба. Не можам сама да се хранам. Дават ми надеж у Русија дека може да станам, арно ми треба многу пари. Поминала речиси еден месец во кома и уште неколку на клиниките во Скопје и Охрид. Повредите на рбетот ја оставаат целосно парализирана, па откако пред месец и половина добила отпусна листа, за неа се грижи мајка ѝ во родното Бориево, бидејќи сопругот ги чува малолетните синови на 3 и 5-годишна возраст. Многу пари требат, е многу тешко да се бориш. И сакам да помогне државата нешто, ако може. И да се надеваме да помогне тоа. Друго, што да кажам, многу е тешко. Со две деца и со жена, што е инвалидна, фактички. Мора еден со неа да има. Лекарства што има дадено 12.000, 12.000 ги купуваме на секои три недели. И мора за неа да се снаоѓаме. Надеж за свое опоравување Ирена гледа во Русија во лекувањето со матични клетки. Потребни ѝ се три третмани и над 60.000 евра без трошоци за нејзиниот транспорт, кој што е скап бидејќи таа е неподвижна.